Благодарејќи најмногу на Кина, групата Volkswagen успеа да го задржи намалувањето на ланската продажба на прифатливо ниво. Според официјалните податоци, во 2020 година од сите брендови се пласирани 9,3 милиони возила, што е за 15% помалку од претходната 2019. Кина, каде лани беа продадени 4,23 милиони возила, што е за 9,1% помалку, остана најголем пазар за групата. Америка со своите 575.000, кои се за 12% помалку, нема некое значајно влијание, а најлошо помина Европа, каде минусот се искачи на 21%, на 3,6 милиони возила. Затоа и сосема очекувано е што намалувањето на продажбата е најголемо кај Сеат, дури 26%. Шкода забележа за 19% помала продажба, а матичната марка Volkswagen со своите минус 15% се задржа на просекот на групата. Ауди со намалувањето на 8,3% може да каже дека беше успешен, додека пак Порше забележа разлика од само 3,1% помалку продадени возила. Во статистиката на Volkswagen се истакнува и значителното зголемување на електричните и плагин хибридните возила, кај првите за 214, а кај вторите за 175%. Тие сепак во вкупните бројки сѐ уште малку учествуваат. Лани од сите марки на групата се продадени 232.000 електрични и 191.000 плагин хибридни возила, односно само 4,5% од вкупниот волумен.